веќе 5-ти ден телевизија Нова протестира во знак на револта против притисоците со кои што нашиот медиум се соочува изминатиот период пред просториите на специјалното јавно обвинителство. И денешниот протест, како и изминатите, поддржан од граѓани кои самоиницијативно се собираат за поддршка на телевизија Нова, но и представници на Бошњачката заедница и вработени од останатите компании на Сејат Кочан. Тука денеска со нас дојде да ја даде својата поддршка и главниот и одговорен уредник на порталот Вистина.мк Антонио Димитриевски. Тоа е и мој денешен соговорник. Антонио, здраво. Тука си со нас денес да ја дадеш твојата поддршка и малце да продискутираме околу ете притисоците со кои што изминатиот период се соочува телевизија Нова. Како гледате на овие случувања и еве конкретно последниот случај трус од страна на специјалното јавно обвинителство? Постои ли селективен пристап не само кон телевизија Нова, туку и кон одредени медиуми? Најпрво добар ден, поздрав до гледачите на ТВ Нова. Притисокот не е од денес. Ако се вратиме малку наназад, може би година и пол или две, ќе видиме, или практично од времето на пржинскиот договор, дека една од точките кои беа поставени на дневен ред, а опозицијата ги бараше, беше така нареченото балансирање, известување на медиумите или тобожното еднострано известување во полза на владачката партија на власта, како сакате. И притисокот почна од тогаш. Секој ден се трубеше дека овој медиумите не известуваат како што треба, дека не се застапени во медиумите, дека многу мал простор, дека медиумите се подкупени, корумпирани, платени и така натаму. И тој притисок траеше континуирано. За најнаш тој притисок преку ноќ да го снема и да никој повеќе не ги споменува медиумите, а всушност ништо не се случи со медиумите. Истите тие сме, истите новинари, истите медиуми, ништо значајно и конкретно не се промени, но се промени нешто друго. Се промени одолговлечувањето, се промени датумот за избори, се промени потребата да се труби дека медиумите се вакви, такви или нечии. Во меѓувреме, како се веројатно домашниот ЕСАП и оној на пазар не испаѓа ист, повторно се јавува потребата медиумите да бидат на тапет, но ставени од една друга страна, овој пат почна да судира по нивните собственици, нивните главни и одговорни уредници и така натаму, па го имаме вашиот случај, случајот на Сејат Кочан, односно случајот на телевизија Нова, па го имаме, не знам, случајот на Драган Павлович Латас, на Ивона Талеска и така натаму. Како да во државата, ама баш токму во овој момент им беше до најважно е дали Сејат Кочан ќе биде притворен или нема да биде притворен, ќе биде гонет или нема да биде гонет, инаку се друго ни е онака ни цвета државата. Мислам дека дефинитивно е јасно дека не само што е селективен пристапот, туку е точно одреден и таргетиран моментот кога селектираните зверки за одстрел, во кој момент треба да се одстрелат. Прво заради тоа што така налага нечија желба, потреба или не знам веќе, веројатно заради тоа што некому му пречи објективното информирање. На крајот на криштата приватните медиуми секаде во светот имаат право да завземат страна. Јас не разбирам што значи тоа дека е овој нечи. Да, нормално, за мои пари ќе бидам на тој на кој сакам да бидам. Или односно ќе го третирам тоа што јас мислам дека треба да се третира. Прашањето е дали тоа е објективно, необјективно, дали тоа е еснавски, дали е професионално направено, за тоа може да разговараме. Дали овој разговор, овој прилог и така натаму држи вода или не држи вода? А дали јас давам некому подршка или не давам е моја лична работа? Значи, тоа е една од работите. Втората работа е дека не случајно се одбира тој момент и заради дефокусирање од она што се случува на улиците, затоа што народот зоре, излезе. Јасно му е дека приказната вака не може да продолжи. Заради тоа што, од друга страна, во собранието се случува она што се случува. На брзина сака да се протнат под рака некои работи кои се ќе доведат земјата на работна обстанок, да не речам на распад и така натаму. И сега
природно и нормално е некој да сака да дефокусира јавноста, а кој и како, најлесно ако не преку специјалното јавно обвинителство, кое за жал беше донесено со политичка одлука прво, и многумина не го сметат дека е легитимен орган, дека е легитимна институција, но еве дури да е така, очигледно се поставува, тоа не е приватно, за разлика од приватните медиуми. Туку е со народни пари платено, со моите, со вашите, со сите нас кои сме овој даночни обврзници на оваа земја, со овој народ овде. Така што мора да ако веќе и сме се согласиле да треба да не знам прави некакви обвинителни проценки, донесува некакви обвинителни актови, да тоа го прави така како што треба, а не така како што некому му треба. Антонио, јас ви благодарам за овој разговор и за вашата поддршка за денешниот протест.